Благодарам, потпретседател на комисија. Колега Велковски, право е на пратеник да зборува од говорница, слободно, и покрај тоа што во оваа држава се повеќе и повеќе има слобода на говор, тоест намалување на правото на слобода на говор, меѓутоа вада нема и на нас пратениците да ни забраните што треба и како треба да зборуваме. Значи, колегата се држеше за амандманот. Е, се во тој муабет, во тоа образлагање, некој пат како пратеници и имаме право и нужност е да поврзиме и со нешто друго што се случува, што има врска со амандманот. Амандманот беше за автопат, тој се држеше за патиштата, општо за ситуацијата, и сакаше да каже дека на таа тема, во таа област, ништо немате направено. Така да ништо лошо не кажа човекот што не е поврзано со амандманот. Да зборуваше за Луи Витон ташни, да зборуваше за рекет, ќе речиме, ајде, нема врска. Ама не зборуваше за тоа. Благодарам.